Почитувани сограѓани, поројните дождови доведоа до зголемување на нивото на реката Вардар, а со тоа се зголеми опасноста по безбедноста на сите минувачи по мостот кај Башино село. Сите релевантни институции, како што Заводот за испитување на материјалите, Градежниот факултет од Скопје, констатираа дека потребно е итно да се направат одредени санации на мостот кај Башино село, со цел да не се наруши неговата статика, а со тоа да се загрози безбедноста на секој што минува по него. Како политичка партија, во април 2022 година побаравме одговор од Министерството за транспорт и врски, односно министерот Благој Бочварски, дали и кога се планира санација на постоечкиот или изградба на нов мост кај Башино село. Оттаму добивме одговор дека предвидено е изградба на нов мост, за кој преку јавното претпријатие за државни патишта се обезбедени финансиски средства и дека во завршна фаза е изготвувањето на проектна документација. Но за жал, и после повеќе од една година на терен не се случиле никакви градежни активности. Ниту е саниран постоечкиот мост, ниту е почната изградба на новиот мост. Со цел да не се доведе во прашање безбедноста на граѓаните што секојдневно го користат овој мост, но и нормално функционирање на градот Велес и околните општини, бараме од Министерството за транспорт и врски итна санација на најоштетените делови од постоечкиот и започнување на изградба на нов мост.